Топ тема, добро вечер. Деновиве сме сведоци на продолжение на низата од срамно однесување на народните избраници, толку често гледано во домот кој што би требало да биде храм на демократијата. Инциденти во парламентите имало и ќе ги има, и во многу поразвиени демократии од македонската. Но она што се случува во долга низа, во македонското собрание, станува веќе алармантно поведение на екстремна политичка некултура и безобразно и дрско и безочна манипулација со основата на секој еден демократски процес, а тоа се втемелените процедури во форма на устав, закон или во случајов деловник. И при тоа, сосема неприфатливо и крајно навредувачки кон граѓаните се сите банални обеди за релативизација на овие инциденти со изјави од типот кој прв почна, што е поводот, а што е причината за последицата. Дали употребата или злоупотребата на европското знаменце и деловничките манипулации на власта, односно парламентарното мнозинство, или процедуралните истрошувачки игри на опозицијата, кои се само пинг-понг топче во нивната политичка стратегија за блокада, активна или како да ја нарекуваат на институциите, се со цел да стигнат до политичката цел што ја имаат предвремени избори. А епилогот е само еден. Голем срам, нефункционален законодавен дом и пред се и над се. Измамени, изиграни и непочитувани граѓани и гласачи. За сето ова и за прашањето до кога вака, особено што ова екстремна партиска поларизација во собранието лесно се прелева и во сите обштествени пори, вечерва дебатираме со дел од пратениците, членови токму на Собраниската комисија за европски прашања. Добро вечер за Арта Билјали Зендели, пратеничка на ДУИ и заменик председател на комисијата. Добро вечер. Благодарам на поканата. Миле Левков, пратеник на ВМРО ДПМН. Добро вечер и добре дојдовте за вас. Добро вечер, благодарам на поканата. Добре дојде и за Санела Шкријелј, пратеничка на СДСМ. Благодарам на поканата. Билјали Зендели, пред малку седницата е затворена. Што значи тоа? Заврши и кои се следните чекори? Да, пред малку седницата е затворена, завршија два дена, бидејќи овој закон беше и со европско знаме и со и поскратена постапка. Тоа значи дека два дена треба да поминат на Комисијата за европски прашања. Следните чекори се да одиме на, сигурно веќе е составена законодавно-правната комисија, која што врши, значи, разгледува дали овој закон кој што е усвоен, кој што ја помина фазата во Комисијата за европски прашања е во согласност со Уставот и нема веќе да се дебатира за тој закон во рамките на комисиите. Колку амандмани успеавте да разгледате од на 200 кои што ги поднесе? Само два, првите два амандмани, но тоа не беше по наша вина. Јас бев таму, ги молев цело време. Пратениците од ВМРО ДПМН бараа процедурално, но не побараа да разговараат или да расправаат за амандманите. И кога им дадов можност да расправаат по амандманите одредени пратеници кои бараа процедурално, не викаат не сакаме по амандмани, сакаме процедурално. И значи немаше некоја расправа, но имаше гласање за амандманите и тоа е дел од парламентарната процедура. Ве обвинија дека професорката по право си игра неправно читање на делот. Не е така. Мислам, тоа јас ги разбирам колегите. Не е прв пат да обвинуваат така. Јас таму сум како пратеник. Јас сум професорка по право. И се надевам дека тие се јавни информации. Секој може да провери каде сум завршила, кога сум почнала, кој просек го имам, која оценка ја имам по уставно право особено, а и политички систем. Мислам дека Правниот факултет во Скопје на секој не, може да му ги дава аргументите беа во обвинувањата беа во насока дека професорката по право не се одветно го чита деловникот, не во однос на квалификација. Моите колеги пратеници не се таму да ме квалификуваат мене дали сум правник или дали сум професор по право. Најдобро е да се квалификуваме по тоа колку гласачи имаме и како ги застапуваме интересите на тие гласачи и како му и служиме на демократијата. Левков, седницата заврши, само два амандмани. Вредеше ли ова процедурална игра наместо времето да се потроши на суштинска дебата во која и јавноста ќе разбере зошто всушност сте против овие измени на Законот за работни односи?
Добро вечер, благодарам на поканата. Се надевам дека и вие и македонската јавност конечно ќе сватат со кого си имаме работа во собрание. Јас со онака како што најавивте сум член на комисијата за европски прашања, комисијата која што започна со заседавање на Арбера Деми, кој што видовте како е заврши со кршење на инвентарот и со фрлање на шуљи, продолжи од почитуваната колешка заменик председателката и продолжи во истиот тек. Јас би сакал непрени да разговараме за она што се ноторни факти. Ноторните факти не се предмет на докажување, туку се факти. Ајде да ја разгледаме фактичката состојба. Која таа, вчера или оваа денес? Да започнеме од вчера, да дојдеме до денеска. Затоа што со овој закон имаме два проблеми. Едниот е материјалниот проблем и ке дојдеме до него, ке зборуваме зошто ваквиот закон значи целосно прекршување. Другиот е процедуралниот дел, затоа што имаме флагрантно кршење на процедурата, целосно непочитување на процедурата. Кога велам за ноторни факти, и сите ке се согласиме, и професорката, дали пратениците имаат право да се јават за збор за дополна на дневниот ред? Одговорот е да, затоа што тој го дозволува деловникот. Дали пратениците, членови на комисијата, имаат право да се јават за процедурални забелешки? Одговорот е да. Доказ се 28-29 седници, од кои што дел и колешката Зендели ги председаваше. И имаме земено процедурални забелешки. Дали е факт дека зададените предлози за измени и дополнување на дневниот ред треба да бидат ставени на гласање и да се гласаат од останатите членови на Комисијата за европски прашања? Да. И сега да ги погледнеме фактите. Колку во овие два дена, колку членови и заменици членови добија право на процедурална забелешка во Комисијата за европски прашања? А ќе ви подсетам. Процедуралната забелешка е забелешка со која што укажувате на пропуст на процедурата. Тоа е практично чување на процедурата. Знаете колку членови и заменици членови добија право? Нула. Нула. Ниту еден член и заменик член не доби право на процедурална забелешка. Правото за процедурална забелешка беа давани само на координаторот и заменик координаторот кој што не се членови на комисиите. Нула процедура. Два дена барам процедурална забелешка и не добив право на глас, право на збор во Комисијата за европски прашања. Само момент. Колку пратеници, сослушајте ме, видовте полни сали, видовте вести дека опозицијата е запоседнала салата, немало каде да седнат. Видовте такви вести. Еве прашајте. Колку пратеници, иако имаше крената рака и видовте дека има кренати рака, и од колегите од Алијанса на албанците и од нашите колеги имаше крената рака кога баравме согласно со членот 70 од деловникот да бараме измени и дополнување на дневниот ред. Прашајте колку пратеници добија збор за дополнување на дневниот ред? Повторно нула. Уште една нула која што е ноторен факт. Колку пати се гласаше по предлози за изменување и дополнување на дневниот ред? Момент, а координаторот даде такви предлози. Нула гласање на Комисијата за европски прашања. Да продолжиме со ноторните факти. Дали за истото, за законско решение, зеде збор и беше образложено? Ке ви кажа, не. Времето кое што го трошеа во текот на вчерашниот ден беше потрошено со на едно невидено насилие, едно невидено однесување на Арбер Адеми, кој што нанесе срам на целата институција и го наруши угледот и на Комисијата за европски прашања и на Законодавниот дом. И ако ги погледнете фактите, со нула процедурални на членови заменици, со нула право за барање дополна на дневниот ред, со нула гласање за измена на дополна на дневниот ред, за каква работа на Комисијата зборувате? Точката на дневен ред не беше ни отворена. Само уште ова. Точката не беше отворена, а денеска се констатира дека истекол вториот ден. Да знаете дека ова е противуставно, противзаконско и противделовничко. Вака донесен, законот треба да падне на Уставен суд, ако има несудба. Прво, а падне на тестот на јавност. Прво, Арта Билјали Пашкриге. Добро. Денеска во текот на комисијата, мислам дека јас го прочитав еднаш текстот на одредбата од деловникот, кој што дава или објаснува кој има право на процедурална интервенција, и таму пишува многу на експлицитен начин дека координаторот и замениците координатори имаат право да бараат процедурална интервенција. Секогаш е должен председавачот или председателот, мислам, пишува, точно се однесува на председателот, да им дава процедурална интервенција.
по процедуралната интервенција, ставот 4 е дека председателот треба да дава одредено објаснување. Вие сте предходни седници, но кој ви ја давате? Ве слушнав, ја ве слушнав. Ајде да се сега, слушаме сам. Ве слушнав, ве молам да бидеме покултурни. Вистина е тоа дека ние до сега, не само во Комисијата за европски прашања, но и во другите комисии, сме давале можност еден на друг да процедурално интервенираат не само координаторот и замениците координатори, туку и членовите или замениците членови кои што се присутни. Тоа е вистина. Но, има впечаток дека откако почнаа со активна блокада, овие процедурални интервенции од страна на колегите од ВМРО ДПМНЕ, толку многу се злоупотребуваат или толку многу имаат тенденција да ги користат како спречување, бидејќи процедуралната е да те вметне во правилно водење на постапката. На постапката која што на председавачот, председателот кој што ја води комисијата или седницата. Тие толку многу ги злоупотребуваат, бараат процедурално и влегуваат во материјална расправа, што не треба да се случи. И мислам дека тоа е главниот аргумент зошто одлучено е да се почитува деловникот. Тоа што го правевме досега, да даваме процедурални интервенции на членови и на заменици членови, тоа не е предвидено во деловникот. Нека ми најде Миле Левков каде пишува дека секој член и заменик член на комисијата има право да бара процедурално. Јас ќе кажам добро сум сгрешила. Нема таква одредба. Знаете кој има право да бара процедурално? Координаторот, замениците координатори и пратениците кои што не се организирани во пратенички групи. Најди ми, да, викам практика беше. Практика, но не пишува во деловник. Најди ми. Се што не е одредба. Забрането дозволено. Не, ајде. Тоа значи не, тоа не да најди ми што се случи вчера и дали го кој е вашиот личен став еве како представници на владеачкото мнозинство за однесувањето на председателот на комисијата, бидејќи Денис Карбера Деми рече жалам за сцените, но тие беа испровоцирани од страна на опозицијата. Ако преведеме, значи жалам за тоа што се случи, жалам што фрлав со шишиња и чаши, но бев испровоциран. Да. Како и да е, такво однесување не дозволива за прат. Сега, пред се и пратениците се луѓе. Значи, тензиите се толку големи, особено од како почна ВМРО со активната блокада. Мислам дека и целта некако како да беа близко да ја постигнат со Арбер вчера. Тој е многу мирен, тој е многу смирен и пак разговара, и пак зборува со колегите од опозицијата. Тој е толку, значи, како човек, толку добро ги развива односите со другите луѓе, што јас на вистина мислам дека имаше некоја провокација многу голема, што него го извади да испадне така како што испадне. И вие тоа го оправдувате? Па, ја мислам дека треба други институции и органи да кажат, јас го поддржувам Арбер, го поддржав и вчера таму, не сум за насилство, знам каков е Арбер и во ниту еден момент срамот. Не можам да кажам дека Арбер Адеми тоа го направи по собствена волја. Многу сум сигурна дека беше провоциран, а таа провокација не беше насочена кон Арбер. Таа беше насочена кон било кој, особено од Дуи во последно време од страна на ВМРО, почнаа со председателот Талат Џафери. Вчера беше Арбер. Директна провокација, слушнавте нешто или не, сметате не слушнав, дека имаш? Ја не слушнав, но знаејќи го Арбер, знам дека имаше некоја причина, некоја силна провокација што го натера да се однесува така. Значи, сакам да кажам дека и денеска се обидуваа неколку пати да ме извадат и мене од такт, бидејќи нив им смета нормалното функционирање на институциите. Сакаат да има анархија, сакаат предвремени избори, не знаат како да ги добиват предвремените избори. Четири години е мандатот на владата, ним им се брза, нека обезбедат 61 пратеник, беа блиску пред неколку месеци, но имаа 60, нека обезбедат 61, ќе го ставаме на гласање, ќе добијат избори. Но вака со провокации, не. Да го поддржуваат тоа.
Кој е вашиот став за она што се случи вчера и за однесувањето на председателот на комисија? Така, мојот став за она што се случува и денес и вчера и многу пати, изминативе неколку месеци од како јас имах можност да влезам во собранието, тоа е некаде крајот на јануари, е дека навистина не треба, не смееме да дозволиме такви сцени да гледа јавноста во собранието. Бидејќи сите ние сме платени од луѓето да креираме и да носиме мерки кои што ќе помогнат на луѓето некако во оваа криза, а не да испраќаме пораки кои што може да ја наведуваат јавноста да постапува во сосем различен правец и треба да сме свесни, треба да сме свесни како нашето однесување влие надвор во јавноста. Какви пораки испративме? Јас лично колега Левков, за разлика од вас, се обидував да ја смирам ситуацијата. Јас на вистина, јас на вистина бев шокирана. Не вика, ве молам, ве молам, дали ви упаѓа во збор? Дали ви упаѓа во збор? Не покажувате како се однесувате во собрание пред јавност. Значи јас се обидував да ја смирам ситуацијата за разлика од вас, кои што седевте од страна, довикувавте, снимавте и правевте клипчиња. Како и да. Значи како и да. Вие не можете да се впуштите, меѓутоа најверојатно значи, Армер ви даде насока по која треба да се движите, па значи, влегувате вака безобразно. Супер што јавноста гледа како тоа вие цивилизирано се однесувате во собрание. Два дена како кога станува збор за мандатот на суди значи, и јавни обвинители како што не дојдовте денес на сосредбата на мешовитиот комитет да го слушнете евроамбасадорот Гир кој што побара да се продолжи со законската регулатива што ќе спречи намалување на број на суди. Знам дека не сакавте да го слушнете тоа. Знам дека не сакате да слушате дека она што се обидувате да го браните е вашите колеги да не им се продолжи со судските постапки. Значи неодговорност вака што сте седнати. Значи, не донесовте на ова дереже каде што сме. А комисијата за европски прашања наместо да биде чувар на процедурите, наместо да биде прво колега, само да ви кажам, кој ќе контролира, дали се ова е мое, ве молам, дали јас ви упаѓам? Значи не демонстрирајте пред цела јавност како насилнички се однесувате во собрание. Значи ве молам оставете ме. Ама ве молам оставете ме да завршам. Значи прво такви сцени се недозволени. Значи од било која страна. Значи втора работа во однос на суштинската дебата, зошто опозицијата не се ни обиде да влезе во амандманска расправа. Знаете што се 388 амандмани од прв до последен? 3 години да се замени со 10 дена, 11 дена до 388. Тоа се амандманите. Тоа лесно можеме да го провериме. Позната и од едната и од другата. Втора работа. Зошто? Па целата јавност имаше можност да ги слушне забелешките во делот на процедурални, повторно се однесуваа на материјална расправа. Она што цело време во текот на активната блокада за заштита на интересите на граѓаните, како што милуваа да кажат, а не гледаме за жал ништо друго освен да се постапува на штета на граѓаните, е токму тоа. Значи да се спречи воопшто да преминеме на суштинска расправа за законите. Ајде да почнеме да зборуваме за законските решенија. Повторувам, денес имаше средба на мешовитиот парламентарен комитет. Европратеници беа, евроамбасадорот Гир беше во неговото обраќање јасно посочи дека треба да се продолжи со судската реформа и да се спречи намалување на бројот на суди. Нека се запрашаат колегите од опозицијата. Колегата Миле Левков многу добро знае кои се тие колеги од опозицијата, кои што и лично имаат интерес да нема доволен број на суди па да застарат судски постапки. Јас реков дека осудувам секакво насилство во собрание. Меѓутоа, да бидеме искрени и да се погледнеме во очи колега, што се случуваше на комисијата за образование, што се случуваше на комисијата за политички систем, каде што по раце ги мававте председателките и исто се обидовте да им ги земете. Значи постојат, постојат видеа за тоа. До кога со вакви? Се дека вие не сватите дека приоритет треба да ви е интерес на граѓаните. Имате ли сите тројца? Дали имате доволно пратинички дигнитет пред се и одговорност пред јавноста. Спомнавте Шкријелј да се погледнеме пред огледало и сите да се погледнете поединечно пред огледало, бидејќи она што ние го гледаме е дека ако од оваа страна има злоупотреба на европското знаменце како што тврди и опозицијата, од другата страна има исто така злоупотреба на и тоа истоштувачка на тоа што се нарекуваат процедурални забелешки, се со цел да се стигне до она што е вашата политичка цел, а тоа е блокада на собранието.
Имате ли доволно дигнитет и двете страни да се погледнете во огледало, да ги видите своите грешки и употреби или злоупотреби на деловничките права и да најдете една средина со која ќе почнете достоинствено да работите во интерес на граѓаните? Најпрво, секој кој што не гледа проблем во однесувањето на Арбера Дели, секој кој што не гледа проблем во ваквиот начин на работењето на собранието, секој кој што не гледа проблем, два дена расправа се завршуваат на ваков начин, тогаш треба да знае дека тој е дел од проблемот. Ако не гледате проблем во однесувањето, уште ова кој што го кажа колешката дека го поддржува, да поддржувате фрлање со филџак, удирај, и да продолжувате со лажно сведочење од овој тип, лажно сведочење дека имало такви настани, дека некој бил удиран, тогаш треба да знаете... Има снимки за тоа. Не дека има снимки, вие срамота лажете... Срамота е за вашиот интегритет, колега. Ама срамота е за вашиот... Лажете, не, тогаш треба да знаете дека вие сте дел од проблема. Ако сакате... Односно, не култура. Не, вистината е... Ма? Вистината мора да биде кажана. Значи... Односно, ако сакате да се почитуваат законите, правото, уставот и деловникот, во тој случај, приоритет треба да биде процедурата. Затоа што процедурата е заштитник на почитувањето на уставот и на законитост. Левко, процедурата, сме ја видели и вашата претеричка група со ја чуваат за корнење микрофони, за затварање, притискање на копчиња. Ова е продолжение, ова е продолжение на безобразно дрско однесување се случување со вчера. Ова е во низа. Уште една работа сакам да кажам. Не, не, ја само да ме чуете вас конкретно. Прашате се, дозволете ми да ви кажам. Ма не ми одговарате конкретно. Конкретно. Ако изборувам за процедурата, чувар на процедурата се оние кои што председаваат со телата и со комисиите. Чувар на процедурата, вчера чуварот на процедурата Арбер Адени го видовте како се однесуваше. Денеска чуварот на процедурата... Јас може да се согласам, не, извинете, јас, значи, јас може да се согласам со вас, јас може да се согласам, јас можам да се согласам со вас, дека може би, Зато и се однесуваме дека може би, местото на овој закон не било под европско знаме. Може би можам да се согласам. Абсолютно. Но апсолутно не можам да се согласам, дека процедурални забелешки, за да се купи време, се исто така злоупотреба на деловникот под еднаква кумула нивната злоупотреба. Заменици нула процедура. Тој е ноторен факт. Најди ми одредба каде што пишува дека член и заменик има право на процедурална интервенција. Два дена барам процедурална забелешка. Најди ми формално правен акт со кој ќе ми докажеш и ќе докажеме пред граѓаните дека член и заменик член има право на процедурална. Значи, чувари на процедурата се власти. И уште една теза сакам да ви кажам. Ние зошто зборувате? Колега, вие си имате легација. Зошто неточни работи како легација? Миле во јавност. Колегата Миле Левков лесно е тука да пласира невистини. Најди ми пред граѓаните. Најди ми одредба пишана формално правна каде што не. Доста зборуваш. Не, имавте. Уште еден многу важен момент има и затоа ќе биде многу важна оваа емисија, кога вие рековте пред малку, ние одлучивме да не и даваме повеќе процедурално. Да, да. Ова ќе биде многу важен инцидент. Добро. Кој сте вие кој што во собранието на Република Македонија се собирате и одлучувате да не да почитувате деловникот? Ова е голема изјава. Само да одговори кратко. Вие кои што се собрале, билјали сте одлучили. Кој сте, кажете, кој сте вие кои што се собрале и сте одлучили да не ни давате... Ние сме луѓе кои што сте влегуваме и сте одлучили на членови на заменици. Јас од тој не имаме мандат од граѓаните и ние го земаме тој мандат за да го молиме. Јас сум заменик на како сега вашиот мандат тежи повеќе и вие сте одлучили да не ни давате право да се јавиме процедурално. Зошто не дадовте на никој да даде предлог за измени и дополнување на дневни ред? Сега прашувам да одговори бидејќи мораме на реклами. Само 2 минути и пол одиме на реклами па ќе се вратиме на дебат. Најди ми одредба пишана, формално правна, каде што пишува дека член и заменик член, ама не, ова не е културно. Се извини. Мораме на реклами, но тај пол ќе продолжите после реклами. Откај знаеш каде ќе оди прашањето? Најди ми
пишана одредба, формално правна, каде што пишува дека член и заменик член на комисиите имаат право да барат процедурална интервенција, а јас јавно ќе ти се извинам. Ова е прво. Постави премногу прашања кои сме ние. Ние представуваме граѓани таму и ние еве дека нема да ни давате процедурално. Имајте дека вие процедуралното многу го злоупотребувате во последно време. Во кој ние... кој вие? Пратениците од опозицијата? Кој? Не, бе, пратениците од опозицијата. Пратениците од ВМРО, ДПМН, по конкретно, но и Алијанса за албанците. Вие, ама кој сте вие што одлучивте дека задржате, ја мислам да кратки се рекламите. Деловникот, не, јас го почитувам деловникот. Господинот Миле Левков пред целата јавност кажа една голема невистина. Нека најде одредба пишана каде што пишува дека член и заменик член имаат право на процедурална интервенција. Јас Арта Билјанова не забранете. Продолжуваме по кратката пауза за реклама. Е, каде забранете? Се враќаме назад со Нела Шкрилјел, пратеничка на СДСМ, Арта Билјали Зендели, пратеничка на ДУИ, и Миле Левков, пратеник на ВМРО ДПМН, се мои вечерашни гости. Да го завршиме овој дел околу процедурите, па да преминеме и на суштината. Билјали Зендели, застанавме на прашањето на Левков. Од каде сега најднаш овој пресвар? Имало пракса, не ја почитуваме, ние, вие велите, ние решивме целосно да го почитуваме деловно. Миле Левков поточно рече каде пишува дека не е дозволено ваквото барање на процедурални интервенции. Ќе го подсетам на едно начело кое што сигурно го научил за време на неговите студии. За граѓаните е дозволено све што со устав и закон не е забрането. А за арбер? Но за граѓаните. За арбер? За државните институции и носителите на државни функции, чекај, е забрането све што со устав и закон не е дозволено. Малтретирање во сега сме кај процедуралните интервенции. Јас знам дека арбер, ти сакаш сега фокусот да ми го... Дали важат законите за арбер? Да ми го, значи, да ме дефокусираш, без сме кај процедуралните интервенции. Многу, срам за цела држава. Срам. И вие велите го поддржувате. Да, го поддржувам. И за процедурално ќе збориме сега. И сега, вие велите дека... Ми се смее цела Европа. Ми се смее цела држава. Јас ти кажувам, да фрла како да се наоѓа во кафана. Е да крши собраниски инвентар. Пола милион евра потроши талас за инвентаров горе во сала Македонија. Пола милион евра за таблети. Сега и сега ќе зборуваме. Да го менуваш курсот, ова е срам. Не го менувам. Срамота е за ова курсот, а за државните институции Зарбер, и носителите на државните Зарбер, институции како е забрането се што со устав ваши колеги навредуваше. Не е дозволено. И по таа срам и брука сме за Европа. По ова логика, и ако колегите од ВМРО по логика, по правна логика, кажете како го оправдувате. И ако ги знаете законите, кажете по правната логика како го оправдувате Арбер. И ве молам сега видете малку. Најдете како го оправдувате. Што да бида? Се фрла и се крши собраниски инвентар, па тоа се народни пари. Е типично ВМРО ДПМН од како типично ВМРО ДПМН? Па ние сме народни на представници. Да како од едно на друго? Да па на вашата комисија на комисија за европски прашања, но на комисија на која што и јас сум член. Вие на комисија целосно понижување. Еве јас. И сега ќе зборуваме каде било тоа регулирано во устав. Како претседавате денес? На никој не дадовте збор. Нема право на збор. Два дена барам процедурална забелешка. Не дадовте предлог. Погледнете ги. Погледнете одлуката за и сега ќе зборуваме овде за процедурално. Ајде за арбер да зборуваме. Ајде да зборуваме за забрането се најдете, што со устав најдете, и закон каде не е дозволено. Во устав и закон е дозволено арбер така да се однесува. Јас очекувам дека најди ми диспозиција, најди ми одредба каде пишува дека членовите и замениците членови на комисиите имаат право на процедурална интервенција во текот на работата на комисиите. Јас јавно ќе се извинам. Но ако не најдеш, добро би било ти јавно да се извиниш. Арбер, ќе се извините за него? Јас сум... Или ќе значи, поддржувате и понатам? Не, одговорноста е субјективна, ја не можам ни да се извинам, ни да се фалам во туѓо име. Јас тука дојдов како представник на Демократската унија за интеграција. Ајде, Левков, да го барате оставка, барате кривична истрага. И ги бранам ставовите на мојата партија до крај. Што очекувате, бидејќи и суштината на законот е битна.
Суштината на законот... Не, околу Адеми... Што ќе кажам, суштината на законот најпрво не требаше да дојде во оваа комисија. Не смееше да се дозволи да дојде во оваа комисија. Ние требавме да имаме прилика да го кажеме тоа и да побараме да биде тргната точката и да му биде вратена на талат. Арбер Адеми не ни дозволи тоа да го направиме. Зборуваме како со амандмани да измениме закон кој што не му е таму место, тој не треба да се менува мандат на суди и не треба да се менува со закон за работни односи. Не може министер за труд и социјална политика да менува закон и да го продолжува мандатот на суди и јавни обвинители, а министерот за правда го нема никаде, одржува некои тривијални состаноци со другите со останатите професори. Арбер Адеми треба да си ја превземе целосно одговорноста. И Алија Кмети треба... Кога ти ќе преземеш одговорност за неоснованото снимање што го вршеше вчера, јавна е седницата, до кога не овластено снимање. Па не сме кај вас дома, па отвори го... Па ти не смееш, да ме... Јавно е за камерите на обезбедувањето, не е за твојот телефон. Дека е ваше, не е за твојот телефон јавно. Пази се, срам да ти е. Го имаше исти, немојте така. Јавно да, за камерите на обезбедувањето, да не за твојот телефон. Да, како не ти е срам? Кажува, ти снимаше по ходници. Од што да ми биде срам? Таа зграда е народна зграда. Таа зграда е на граѓаните, оние кои што ни избрале. А не вие да се собирате вашите криминални банди. Се однесувате на Македонија. Ја не знам како очекува дека дека не знам како да ја дојде ќе биде многу покоректно за нас. Не, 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 не. Ти ќе ми кажеш мене за... Ти, кога ќе се извиниш за неовластеното снимање... Кој е неовластено снимање? Ти што правеше вчера? Вие, дали знаете што е неовластено снимање? Не, може дали да ми кажете. Вие? Неовластено снимање е кога снимате туди... Вие сте постручни од мене во тоа. Прострори. Имате неовластени снимања до 2015 година. Колку сакаш? Колку сакаш имате? Вие плюс имате една друга доблест. Можете да, да, да забележувате што се случува на туѓ телефон кој што е со дупла камера. Законот за работни односи е донесен лани, а многу пати е предупредувано. А за недостатокот на суди и обвинители не се проблемот само овие 60 суди и 13 обвинители. Одамна се алармира дека на пример само на Скопското обвинителство му недостасуваат 25 обвинители. Сега заради недостатокот на обвинители се затвараат две обвинителства, помали обвинителства во државата. Во други три имаме само по еден обвинител. Како дури сега на три дена пред овие 60 суди и 13 обвинители, како власт, се сетивте дека државата ќе остане без суди и мораше да се донесе закон, измени на закон за работни односи и се да се тера во една таква забрзана постава. Видете, јас не можам да одговорам во име на владата, сепак сум дел од собранието зашто сега е доставен законот, меѓутоа само да потсетам дека имаше вакво предлог законско решение од група на пратеници, не сега. Меѓутоа истото се случи. Истото се случи на комисијата за труд и социјална политика. Колегите од опозицијата јасно и гласно рекоа дека овој закон ќе го блокираат. И сега ние сме во ситуација, јас разбирам дека легитимна е борбата на опозицијата за власт. Меѓутоа не сакам и не можам да разберам кога таа борба значи наштетување на она што значи интересите на граѓаните и на државата. Значи рекоа ќе го блокираат, заглави тоа предлог законско решение кое што група на пратеници го поднесува и Министерството за труд и социјална политика преку владата го достави ова ново предлог законско решение. Е сега ние можеме тука да наоѓаме милион изговори, едно е јасно. Ние не зборуваме за избор и на разрешување на суди, зборуваме за продолжување на периодот за пензионирање. Законот стигна, има позитивно мислење од СЕП, јас како заменик член на Комисијата за европски прашања, гледајќи ги тие документи, позитивното мислење од СЕП, сметам дека треба да седнеме и суштински да поразговараме за овој проблем. Повторно ќе укажам дека во сите можни извештаи точно се укажува
и се предупредува на намалување на бројот. Денес, затоа што многу сакаат колегите од опозицијата да зборуваат за Европа, што и како за извештајте од меѓународните, денес очекував да видам некој од колегите од опозиција на мешовитиот парламентарен комитет да поразговараме за овие прашања, каде што јасно и гласно беше укажано дека треба да се продолжи. Колега, ова зборува за вашето ниво на култура, нема да се спуштам на вашето ниво. Навистина немам намера нити во собрание се спуштам на вашето ниво, ни тука. Значи, зборуваме дека зборуваме за тоа дека треба да се донесе ова законско решение да не се дозволи да има застарување на судски предмети. А дали на некои колеги пратеници наши си ги знаеме, им одговара тоа? Но прашањето овие бројки беа познати од ран, од порано. Имавте време и за дебата, а затоа велам, имаше предлог законско решение поднесено од група на пратеници. Ако може кратка реплика, ќе ја замолам. Поведете. Значи ќе ја замолам. Потоа нека биде колешка. Ајде да расчистиме една работа. Не може Министерство за труд и социјална политика да ни ја креира политиката и да креира во која насока ќе се движи правосудството. Разберете? Тоа е абсурдно. Тие, ама чекајте малку, вие рековте се не ме прекинувате. Вие рековте во правосудството. Истото е поднесено на 9.5. Ако сакате, знам дека не можете да ги слушате затоа што аргументите се силни на наша страна. Знам, еве се обидувавте, тоа ви успеа во собрание. Барем бидете, малку доблести. Само да кажам, не може министерство за па не се судовите детска градинка или сакаат да ги направат детска градинка? И не, со кој? Така. Со продолжување на овој мандат ке го вратиме до вербата во судството на оние 8% или со ваков начин на продолжување на мандат? Каде ни е министерот за правда? Па тие треба да бидат задолжени за ова. Единствено матично работно тело треба да биде Комисијата за политички систем, а не Комисијата за европски прашања и два дена не се дебатира за ништо. Па знаете дека бројот на судии во Македонија по просекот со 24,37 судии на 100.000 жители е повисок од европскиот процес, од европскиот просек кој што има 21,5. А каде е нашето судство? А каде е нивното судство? Затоа што министер за труд и социјала подпишува референтна изјава и референтна листа за усогласеност со правото на Европската унија која што практично е празна. И луѓе кои што не се надлежни, наместо да разговараат за ГМП, наместо да разговараат за детските градини, да тие разговараат за продолжување на мандатот. Да бидеме коректни. Точно е таа проценка на Европската комисија, дека имаме преголем број на суди. Меѓутоа тоа предпоставува многу поголема реорганизација на сопствениот судски... Ама кој треба да изуши? МТСП? МТСП треба да изуши? МТСП не се меша во тоа. Не може тоа така. Ние тоа зборуваме. Не е со одвета. Се повикале на препораки од оценска. Препораки од оценска мисија. Тоа е 2018-та. И закон за судовите, и закон за јавни обвинители се менувани 19-та и 20-та. Зошто препораките од оценската мисија не се вклучени во овие два закони? И сега Јована Тренчевска подпишала изјава за усогласеност и за референтна табела која што е празна. Празна. И ние ќе зборуваме за судството. Немојте ве мола. Вие знам дека не сакате да зборувате. Имитација за на секое поле на државата и затоа ни се случува оваа катастрофа и правна и економска. Добро, не знам од каде да почнам. Нешто со премногу се грижите за Комисијата за европски прашања и за европските вредности, ако можам вака да сумирам. Ми пречи? На почетокот? Не, не ми пречи, но ми пречи тоа што во вашиот протест 18 јуни имаше луѓе со руско знаме. Тоа ми пречи. Ако многу, имате и луѓе со руско многу, знамо често, и го браните. Знаете што ми изненадува? Не, сега јас зборувам. Често... Тоа ми е малку вака индикативно ајде, и да не можам. Ако имате некој аргумент зошто имаше на вашиот долго најавуван протест луѓе со руско знаме за време кога Русија цел свет го осудува за агресија врз Украина, тогаш можеби малку и ќе верувам дека тебе ти е грижа за европските вредности. Викаш дека ние имаме 24,21, а на европско ниво според Совет на Европа 21,5 суди на одреден број жители. Да, можеби ова ја знам оваа информација. Меѓутоа можеби ете ние
имаме повеќе предмети за решавање и може би токму тие предмети што останаа без да се решат ви спречат вас и наоѓавте до сега секој начин за спречување на работата на Комисијата за политички систем, каде се предвидуваат измени и на Законот за Академија за суди и јавни обвинители и на многу други важни процесни, но и материјални закони од фелата на судството, блокиравте, викавте, си отидовте пред колешката Мираковска, па дури имате една интерпелација за колешката Сонја Мираковска. Добро, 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 добро. Не, не е арбе тема. Немојте да раскажувате за сите комисии. Вие па не може вие да знаете за сите. Вие денеска не направите... Знаете како... Немаме уште много, много време да бидеме конкретни. Билјали за дели и шкрије. Имаше ли просто? Реплика, извинувам. Реплика, сосем макрат. Што прават луѓе со руско знаме во митинг на протестна партија што брани европските вредности? Ова нека ми го раскаже, може кратко да ми каже. Добро, сега предпоставувам дека тој ќе ве праша, а што ќе кажете за статусот на Валмир Азири? Не, нека Валмир Азири е една индивидуа, може тој слободно да го праша. И Валмир Азири, и за Ибрахими, доктор по политички науки, негова и за митингот со руски знамења. Али Ахмети да си го дисциплинира негови од воинствен млад пратеник. Ајде молим те, кажи ми од каде ви се руските знамења и каде врската меѓу руско знаме и европски често вредности и ВМРО. Често спомнувате Руси. Ајде да гледаме триаголни. И овие луѓе ВМРО, добро се запрашале, добро се запрашале. Како вие секогаш толку добро сте брифирани за намерите на Москва и Русија? Кој ви ги остварува тие силни контакти? Па вие сте секогаш добро брифирани, па често се повикувате. Отидовте во сосема друга тема, се извинувам, ве прекинувам и бајцата. Очигледно дека имате добри линкови. Арсанела, зошто воопшто... Прашањето... Добри линкови имате. Луѓе со руско знаме, кој е триаголни... Тешка е улога да на председавач. Е, упредности, ја, може би пак ќе ти се извинувам. Тука јас сум председавач, се извинувам. Се извинувам, се извинувам. Земате збори из бајцата. Прашањето е, зошто немаше обид... 27. Јас... Одиме на реклами, исклучете микрофон. 24. Назад сме во емисијата, дебатата не прекина и за време на рекламите, иако јас овдека имам по-добри инструменти од чаши и шишиња, тоа е исклучување микрофони. Прашањето и на вистина, ве молам, имаме само уште 10 минути да се вратиме на суштината, односно, зошто не се обидовте Шкријелј да дојдете до некакво решение, сепак и од дел од стручната јавност има забелешки околу формулацијата. Без оглед на тоа, дали го на онаа голема тема кој треба да го предложи, дали треба да оди со закон за работни односи, дали треба да оди со закон за суди. И во ова, за оваа формула има одредени забелешки дека да, продолжува нивниот мандат, но за тоа одлучува судскиот совет, односно советот на обвинители и од тука стравувањата на опозицијата дека тоа може да биде селективно. Зошто воопшто не се направи обид за приближување на ставовите, бидејќи бројките се тие? Да, точно е што вели Левков, имаме премногу судии, но тоа е покорените реформа. Во овој момент може би уште покритична отколку во судовите е состојбата во обвинителството. 25 плюс 30 плюс 13 кои што одат во пензија, тоа се 38. Така. Видете, значи, навистина би требало да биде така и навистина би требало сите ние како народни избраници и пратеници да седнеме и да се договориме што е од приоритетен интерес за државата, меѓутоа реалноста е дека не е така. Значи, тешко е вие да најдете компромис, а не е дека не, е правен, не се правени обиди и да договорите решение кога имате отворена активна блокада од страна на опозицијата, која што најави дека ќе ги користи сите можни механизми и гледаме дека ги користи за да спречи носење на закони и целта на опозицијата е да докажат дека собранието е нефункционално, дека не се носат никакви политики, закони и мерки на таа карта да бараат предвремени парламентарни избори. Ама вие сте власт, го имате инструментот. Добро, колеги, дајте да седнеме, да се значи, договориме. А дали мислите дека не се направени обиди? Многу координации, не е точно, колега, знаете, многу координации се направени. Координаторите на пратеничките групи многу пати седнуваат заедно и многу пати се договориле за работи кои што потоа не се испочитувале. Така да,
Повеќе пати кажавме. Значи, право на опозицијата е како во овие услови на криза ќе се определи да действува. Дали ќе работи во подобрување на интересите на граѓаните или ќе блокира во собранието. Меѓутоа, ние мора да најдеме начин, повторувам, согласно законите и деловникот, да оние работи кои што треба да се случат во собранието, да се случат. Почетокот би бил вие да признаете да, ние понекогаш го злоупотребуваме европското знаменце, тие да речат да, ние понекогаш процедуралните си ги правиме по список кој пратеник по колку треба да да каже, пати да се јави, за да видите, ги одолго бреку. Јас не би го искористила, извинете, колега, не завршив, не би го искористила зборот злоупотреба, точно е дека има констатирано дека премногу често се користи, и тоа, за жал, не е ништо ново во нашата, Држава. Со години наназад го читаме дека, нели, меѓутоа, пак е повторам, во услови кога опозицијата јасно и отворено се кажува дека вие следите дека секое обраќање на опозицијата во собрание завршува со додинаме на предвремени парламентарни избори, за тоа е сето ова, вие мора да најдете начини да функционирате, затоа што граѓаните очекуваат некаква испорака. Мислам, законот, оваа комисијата за европски прашања, ја не би се согласила дека се злоупотребува, но може би прекумерно се употребува, бидејќи, да бидеме искрени, сега нема на терен на еуфемизм. За многу работи нема друг излез, и тоа што го кажа Санела, да, мора да се најде начин некои работи да се решават и некои процеси да одат и да не зависат од волјата на опозицијата да блокираат, да не блокираат, да бараат процедурално, да не бараат процедурално и само да одолговлекуваат, се со цел да стигнеме до тоа нивна, до тој нивен сон да има предвремени парламентарни избори. Дали е тоа оправдување наместо да се оди со силата на аргументите, да се употребува аргументот на сила под наводници, односно аргументот на инструментите на моќ кои што ги дава мнозинството? Ја тоа не би го гледала како инструмент на моќ, но како инструмент кој што треба да се користи за да се задоволат одредени потреби на граѓаните и да не зависиме толку многу од нивната активна блокада. Бидејќи на вистина блокираат, со активна блокада блокираат многу. Левков, кои се следните чекори? Законот треба да ја помине комисијата за законодавно-правната комисија, и ако ја следиме искажаната потреба за донесувањето на овој закон, би требало, утре има претенечки прашања, би требало на пленарна да се изгласа во четврток, мислам, бидејќи на 1 јули овие суди и обвинители веќе ќе бидат во пензија. Јас верувам дека имам уште многу малку време, би сакал ова време најпрвен да го искористам збор 2 за активната блокада и за материјалниот аспект на законот. Активната блокада е идиом. Кога сакате да опишете некоја сложена идеја, вие често можете да користите такви изрази како што е активна блокада. Например, ако ви кажам нека вие си го барате местото под сонцето и кога сте седнати под сенка, тоа е идиом. Тоа ние најавивме блокада и најавивме активна работа за јавноста да дознае за сите штетни закони кои што се донесуваат. Тоа не значи, па тоа ви велам, тоа е идиом, идиом, кованица од зборот. Тоа не значи буквално блокирање, меѓутоа значи дека ќе се заложиме за граѓаните секогаш да дознаат, и затоа ви реков вториот дел ќе биде за Значи, до сега само четири члена. Слушнете ме се. Четирите члена. Ова е фразирано, нема да ве турнам, ќе ве спрепнам. Е, така, благодарам, добро беше. Вака, продолжување на работниот, најпрвим, по исклучок на став 1 од овој член, се мисли на членот 104 од законот за работни односи, кој што предвидува пензионирање со 62 и 64 години старост. Да се продолжи на 67, пазвате сега. Зашто одлучува на Словето? Може да се продолжи од страна на Судскиот совет на Република Македонија, односно Советот на јавни обвинители. Судскиот совет е регулиран во Уставот, член 29. Има и закон за Судски совет. Таксативно. Не е само во Уставот. Избира и разрешува суди и суди и поротници. Судиите не се во работен однос со Судскиот совет. Не се во работен однос со Судскиот совет, за Судскиот совет да одлучува дали може или кој дали не може. Судиите? И не можете во лекс генералис, како што е законот за работни односи.
вие да го вметнувате судскиот совет, со што го претварате во лек специјалист? Само ќе ви молам. Членот 2, членот 2, сослушајте ме, членот 2. За универзитетските професори има закон за високо образование, но истото се одлива. Став 3, ова ми е многу интересно. Продолжување на работниот одлоз. Ова нема логика, миле. Ова слушнете, кој навршиле 64 години возраст, слушнете ме, чи работен однос, односно мандат, бил продолжен до 30 јуни 2022. Ако веќе навршиле 64 години, а не постои ваков закон, како и бил продолжен мандатот? Боби, како и бил продолжен мандатот? И ние го ставаме во став 3. Викат кој навршиле 64 години, а вој продолжен мандатот. Како? Ајде, вие сте професорка по право. Како дали има закон за високо образование? Дали има и закон за работни односи? Кажете за судиите. Кажете за судиите. Како и бил продолжен. Немаме многу време за дебат. Ама ќе кажете. Вилјани Зендели. Зошто со закон за работни односи, а не со закон за суди и обвинители? Каде Ковачевски? Се извинувам, немаме време. Закон кој што ги предвидува одредбите за одење во пензија е законот за работни односи. И јас ова што го кажува Миле Лепков е исто како да се каже секаде каде што има лекс специјалист за одредена професија да не се применува закон за работни односи. Закон за работни односи е лекс генералис. Другите се лекс специјалист и мора одредени работи. Кој закон предвидува кога излегува едно лице во пензија? Законот за работни односи. Дали има друг закон за високо образование? Има. Дали има друг закон за средно образование? Има. Колешке, каде се предвидува одењето во пензија? Народот не може да издржи. Каде се предвидува одењето во пензија? Во закон за работни односи. Ова е класично злоупотреба, да не кажам непознавање на правото. По 30 секунди... Ова е класично непознавање или злоупотреба на аргументите. Или ќе се тепате, ќе носите закони, или ќе си играте партиски игри на штета на граѓани. За тепање го имате арбе на ден. Не е така. За тепање нема проблем овде арбе на ден. Ние најавивме и остануваме на тоа дека со демократски методи. Со 37 барања за измена на дневен ред кој што траат по 3 минути, Талат Џафери настапи онака како што настапи. Затоа што баравме и се јавивме за збор да го дополниме дневниот ред, видовте како изреагираше Арбе Радени. Наместо да се извини и да даде оставка од местото председател, денеска продолжи театарот, овој пат воден од заменик председател Арта Зендели Билари. Се враќаме на почетокот, има ли начин да почнете да се договорите, да носите закони? Одговорността е на власта, треба да ги слушне нашите аргументи, нашите аргументи да бидат сериозно сватени, да бидеме сериозно сватени, затоа што ако ние не бевме во право, само еден аргумент. Ако не бевме во право, зошто министерот за образование ги повлече сите закони кои што беа предлог? Зошто беа истите предлоги? А ќе ги издржиме уште едно. Народ не може да издржи. Последен збор од вас, ќе носите закони или подеднакво секој од своји интереси ќе си играте партиски игри на штета на државата? Не, апсолутно ќе носиме закони. Значи, вчера го донесовме законот за финансирање на локални патишта, уште еден закон што година дена беше блокиран од опозицијата, само затоа што минатата година не им одговараа кои беа градоначалници. Така да апсолутно ќе продолжиме да носиме закони кои што се во интерес на сите граѓани, без разлика, затоа што за жал не можам да видам дека ВМРО таа матрица на поделба на наши и ваши може да ја надмине, ќе продолжиме да работиме, повторувам, согласно закон и согласно деловник и ние ќе ги користиме сите средства, согласно деловник, повторувам, за да носиме мерки и закони кои што се во интерес на граѓаните. Ви благодарам што вечерва бевте мои гости, вам почитувани, ви благодарам за вниманието, останете и натаму на програмите на тема.